Официјално започна кампањата за референдумот. Премиерот Заафија стартуваше со повик до опозицијската ВМРО-ДПМН да се приклучи и да овозможи успешен референдум. Потребно е единство во овие моменти кога и граѓаните и политичарите се исправени пред историски чекор. Порача Заев од конференцијата Македонија гледа напред. Мигот е да се фати возот за Европската Унија. Ако падне референдумот и не успее, веројатно завршуваме ние со политиките овде. Но зошто би ни била потребата од владење кога ни нема иднина државата наша? Од тука ги извлекувам одговорностите на сите главни политички чинители во државата, вклучително и на ВМРО-ДПМН, дека мора да се застане во обезбедувањето на перспективна иднина на Република Македонија. Од тој аспект, јас до ден денеска, може би дури и наивно, верувам дека и ВМРО-ДПМН ќе се вклучи во успешноста на референдумот. Премиерот е убеден од и мнозинството граѓани ќе заокружат за на гласачкото ливче. Целта, како што рече, е постигнување цензус за референдумот. На самиот почеток на кампањата, анкетите покажува дека огромно мнозинство ќе биде за. Нашиот таргет е да постигнеме и цензус од повеќе од 50% од вкупниот број на избирачи запишани во избирачкиот список. Повик до граѓаните да излезат и да гласаат на референдумот упатија и останатите учесници на конференцијата, организирана од Фондацијата за Европски прогресивни студии. По пат на референдумот можете да го стигнете возот кон Европската Унија. Од македонските граѓани зависи дали ќе се приклучите на овој воз кон ЕУ и НАТО или не. Сакаме Македонија да биде полноправна членка на Европската Унија. Длабоко го цениме потегот кој го направи владеачката партија предводена од премиерот Заев. Сега е потребно национално единство. Може да има разлики во размислувањата, но во еден ваков момент потребно е да имате национално единство. Коалицијата Заедно за Европска Македонија кампањата ја продолжува со трибини во општините Ѓорче Петров и Кочани. Првиот митинг коалицијата ќе го одржи вечерва во Штип. Од опозицијската ВМРО-ДПМН епак, од каде и натаму него соопштуваат својот став за референдумот. Во недела ги повикуваат граѓаните на протестен марш во Кичево, за како што наведуваат заеднички да кажат, доста е со распродавањето на државните и националните интереси.